Лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој утрово даваше исказ во Основното јавно обвинителство за случувањата на 27 април, вели шесмина пратеници од ВМРО-ДПМНЕ помогнале при отварањето на вратите од собранието и доколку не се случило тоа, можело да се избегне насилството. Тој рече дека во моментов подготвува писмо до претседателот Иванов како гаранција за унитарноста и државниот суверенитет. Министерот за внатрешни работи Агим Нухиу во интервју за телевизија Алсат откри дека веќе 3 години во МВР не функционира интерниот систем за снимање на командите во МВР. Тоа значи дека не се чуваат докази кој кому издавал наредби во полицијата, кој одбил или постапил по командите. Македонија се наоѓа на последното место на Западен Балкан за почитување на медиумските слободи, оценува Истражувачкиот центар на Европскиот парламент во краткиот извештај за слободата на говорот во земјите на Балканот, објавен во мај.